дека особено се деградира денешниот уметник и културен работник, со оглед на тоа дека има тотална нестабилност во секторот од една страна, од друга страна се соочуваме и гледаме низа простори кои што зјаат неискористени или пак гледаме простори кои што се оставени да бидат на маргини во целост, а паралелно во очи и пред очи практично ни е Европската престолнина на културата, што ја имаме како титула во градот Скопје. Сметам дека повторно се твори искрено, тешко е, не е навистина едноставно, сложено е сето ова, но има доста активни чинители кои што заслужуваат да бидат препознаени и соодветно поддржани. Тука говорам за сите што се активни на независната сцена, а воопшто и на институционалната сцена.